Мислам дека не не блокира никој во спроведувањето на реформите. Не сакаме дури и вештачки, заради политички цели, да создаваме и внатрешни проблеми со меѓуетнички реперкусии. Да помине конгресот и новогодишните празници и после да може да се планира малце поширока реконструкција. Стабилизацијата на пензискиот систем значи стабилизација и на здравствен систем, значи стабилизација на економски систем. Не можете вие да зголемете придонеси за пензиско осигурување без соработка со бизнис заедницата и со стопанските комори. Предвиден е буџет во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување од 152 или 153 милијарди денари. Тоа е скоро половина од вкупните приходи што ги има државата во буџетот за 2026 година. Многу често ние знаеме да го кривиме системот за работите што ни се случуваат. Не велам дека системот не е трул, но многу често и не знаеме да погледаме во нашите постапки. Знаеме да кажеме како ние се претставуваме во странство, но сепак за мене лично едни од најзначајните мои настапи биле во Македонија. Гледајте го новото издание на Трилинг вечерва, 20 часот и 45 минути.